почнува централното издание на Дневникот на телевизија Кучани. Добро вечер. Ова се темите на денот. Посета на германската амбасадорка на Обшта болница во Кочани. Посетени одделенијата каде што е донирана опрема и медицински помагала. Промовирани собраните дела на писателот Стојан Тарапуза. Прием на градоначалникот Димитровски на писателите Петрески, Тарапуза и Донев. Изложба на карикатури од првата даучевска меѓународна изложба отворена во Кочани. Утре на градскиот стадион, фудбалски надпревар организира управата на ФК Осоголо. Со Дневникот се враќаме веднаш по рекламите. Гледајте не. Сончеви колектори, термосол Кочани. 20-годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, вградени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштита и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку целата година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист. Обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, градете колектор за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Престојот во Обшта болница Кочани, германската амбасадорка во Македонија го искористи да ги посети одделенијата каде е донирана медицинска опрема и помагала. Соработката со германската амбасада во Скопје и Обшта болница денеска се потврди со посетата на амбасадорката Гурдун Штајнакер на детското одделение во Обшта болница Кочани. Амбасадорката ги посети просториите на детско одделение каде што токму германската амбасада има донирано кревети, душеци, постелнини, клима уреди и апарати за инхалација, со што се подобрија условите во одделението за пациентите. Задоволно од соработката со општината Кочани и со директорот на болницата таа изјави. Das ist nicht das erste kleine Projekt. Ова не е прв проект кој што германската амбасада го поддржува во Кочани. Веќе слушнав од господинот градоначалник и од колегите од болницата дека
и во минатите години имаме донирано повеќе проекти во градот Кочани. Инаку од она што го видов денеска сум навистина многу задоволна. Срекна сум што можевме да донираме и она што го видов што е направено со германските пари навистина многу ми се допадна. Инаку исто сум многу срекна што со мојата колешка Марина Серафимовска дојдовме денеска да видиме каков проект реализиравме во 2013 година. На следбата присутствуваше и градоначалникот на Обштина Кочани Ратко Димитровски, кој е задоволен од соработката со германската амбасада, не само за донациите во Обшта болница, туку и за други установи во нашата Обштина. Нивната соработка е долги низ години наназад мощне добра. Имаме проекти кои што течат со КФВ банката, со комуналното предпријатие Водовод, со ГИС, нивната агенција, Државна агенција за помош со Обштината Кочани и еве конкретно овде е формалното пуштање на оваа донација која што ја имаме. Очекувам дека таквата соработка ќе продолжи и во наредниот период. Поразговаравме за некои други теми, меѓутоа има време па ќе видиме, ќе да бидеме оптимисти дека ќе можеме да имаме и други соработки, односно и други проекти кои што ќе ги реализираме за доброто на граѓаните на Обштина Кочани. Директорот на Обшта болница Дијана Постоловски на германската амбасадорка и додели благодарница со што и се заблагодари на досегашната соработка која на вистина е на едно високо ниво. Сакам од мое име и од име на вработените на Обшта болница Кочани да се заблагодарам на донацијата и да кажам дека таа е на вистинско место дадена и за нашите најмали пациенти, чисто здравје ни е особено важно и престојот во Обшта болница Кочани во детското одделение да ја биде малку попријатен, поподнослив и не, да што помалку престојуваат на него. Исто така, јас се надевам дека амбасадорката ќе најде и време и во иднина да не посети повторно и да работиме на нови проекти. Донацијата се состои значи од климатизација комплетно на детското одделение, значи 10 климатизери, 20 душици ергономски, 25 комплета постелнини и 3 инхалатори. На посетата присутствуваа и доктори специјалисти во детското одделение Кочани, а исто така присутствуваше и представникот на невладината организација АЛКА. Вработените во Обшта болница, како и градоначалникот на Обштина Кочани, се надеваат на понатамошна соработка и започнување на нови проекти значени за нашата општина и за потребите на граѓаните. Печалбарските миграциони процеси се закануваат градовите и селата во Источна Македонија да ги остават без млада работоспособна сила и без перспектива. И Виница и Македонија засега немаат формула како да се ги задржат граѓаните крај родните огништа. Дали миграцијата, особено на младите работоспособни луѓе, се заканува да ги запусти родните огништа на жителите на Обштина Виница? Е прашањето кое логично се поставува по загрижувачките податоци за овие незапирливи процеси. Првиот сигнал за одливот на виничани се празните училишни клупи, во кои од година в година има се помал број новозапишани ученици. За сметка на тоа, во поедини градови во Италија, но и во Швајцарија, Словенија или Германија, се отвораат нови паралелки за ученици кои се родени во Македонија, а ке се школуваат таму. Несигурниот вентил кој овозможува одлевање на работоспособната младина се популярните бугарски пасоши со кои им се отвораат вратите на македонците во земјите од Европската Унија. Практично, тие како бугарски државјани се вработуваат во градовите и државите во кои нема доволно работна сила. Таквите состојби ги запустеа улиците во Виница, но и во помалите населени места. Кафулињата се речиси празни, во бутиците и трговската мрежа прометот драстично е намален. Дури поедини фирми од виничкото стопанство се жалат дека тешко доаѓаат до квалитетна работна сила, бидејќи работливите веќе се снашле во развиениот свет. Меѓутоа, во последно време се почеста ја појавата нашинци кои си ја пробале среќата во печалбарството да се враќаат назад, бидејќи глобалната криза го прави своето и во европските стопанства. Токму затоа активностите на централната и локалната власт за реализација на нови проекти и привлекување странски и домашни инвеститори се искрата надеж на крајот од тунелот, дека сепак Обштина Виница и Македонија ќе можат да создадат услови за подинамичен развој, во кој ќе се отвораат нови работни места и ќе се создадат услови за подобар живот. Токму затоа активностите на централната и локалната власт за реализација на нови проекти и привлекување странски и домашни инвеститори се искрата надеж на крајот од тунелот. Дека сепак Обштина Виница и Македонија ќе може да создадат услови за подинамичен развој во кој ќе се отвораат нови работни места и ќе се создадат услови за подобар живот.
Промовирани со браните дела на писателот Стојан Тарапуза. На промоцијата присуствуваа голем број љубители на пишаниот зборот Кочани. Во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани синоќ ќе беа промовирани собраните дела во три тома на писателот Стојан Тарапуза. Присуствуваа голем број љубители на пишаниот зборот Кочани. За неговото творештво зборуваше писателот Горјан Петревски, кој истакна: Барам убав почеток за убедлив исказ кој треба да отслика исклучителна фигура во македонската литература во прв ред за деца и млади. Распеаноста, искреноста и јасноста во својот обемен опус, кој се состои главно од поезија, му ја донесува без сомнение неприкосновената популярност кај публиката. Зашто поезијата на Стојан Тарапуза е вонвременска и со исто задоволство ја читале и оние што некогаш биле деца, а и оние што сега растат. Но и оние кои што туку пораснале ја доживуваат непобедена од времето. Оттука секоја новоизлезена книга на овој духовно воздигнат поет е добредојдена и неподелено поздравувана од читателите. Така е затоа што ќе им донесе уште еден нов поетски свет, на каков што навикнале да им понудува со години наназад. А за среќа и во јубилејнава година од својот живот, 80-ниската, неуморно создава, изненадувајќи не со возбудлива поезија, мудрословија. За своето творештво, писателот Стојан Тарапуза истакна: Со своето присуство ме охрабривте, ме удостоивте да празнувам овој чин на моето создавање собран во три книги, заедно со вас. Колку сте убави, колку сте добри, колку сте способни. Во секој од вас има едно духовно дете. Негувајте го, слушајте го, почитувајте го. Моето духовно дете е уште немирно, полно со ветришта, многу бара, многу е љубопитно, постојано ме тера да работам, не ми дава мира, ниту да пијам гроздова шира. Си го чувам, секогаш сум во дослух со него и му ги исполнувам желбите. Затоа се уште пишувам. Ако не пишувам, кој знае што ќе ми направи. Стојан Тарапуза е современ писател за деца, кој дел од својот живот поминал и во Кочани, од каде што, како што рече, носи најубави спомени во животот. Писателите Тарапуза, Петрески и Донев, кои веќе втор ден се гости во Кочани, ја продолжија својата турнија низ градот. Денеска го посетија кабинетот на градоначалникот Ратко Димитровски, учениците од основните училишта Малина Попиванова и Раде Кратовче. Писателите Стојан Тарапуза, Горјан Петревски и Киро Донев, кои веќе втор ден се на гости во Кочани како дел од манифестацијата Месец на книгата, денеска го посетија кабинетот на градоначалникот Ратко Димитровски. На средбата зборуваа за своите искуства, но не ги крија и импресиите за Кочани, кои тие го паметат како старо мало градче, а сега затекнаа целосно модерен град со урбана средина за живење. Градоначалникот топло им посака добре дојде на писателите и изрази задоволство што токму овие познати имења се гости во Кочани, а и додава дека во следниот период ќе следуваат уште многу вакви проекти кои се од голема корист за младата популација. Мене како градоначалник ми беше посебно задоволство денеска да организирам прием во нивна чест, за да се подсетиме, тие се и мои лични пријатели, поврзани се со струката која што ја имам во приватниот бизнис, и сметам дека нивната посета во општината Кочани, во сите училишта во општината Кочани, е мощно добредојдена заради тоа што на лице место нашите ученици, нашите најмлади сограѓани може да се запознаат како излегува еден поетски збор, како излегува еден расказ, како излегува еден роман, заради тоа што тие се така непосредни и во непосредниот контакт сето тоа го пренесуваат на децата. Прочетката продолжи во основните училишта Малина Попиванова и Раде Кратовче. На средбата зборуваа за своите долгогодишни искуства како поети и писатели и им читаа на учениците дел од нивното творештво.
А тие пак за возраст ги почестија со своји напишани творби, отпејувајќи ја љубовта кон татковината, училиштето, мајката. Воодушевени од изведбата на учениците, тројцата врвни и достојни на македонската писателска дејност им ветија дека дел од изведените песнички ќе се најдат на страниците на Детски развигор или Наш свет. Целта на оваа дводневна посета е да се оживее значењето на пишаниот збор и воопшто книгата, која од ден над ден за жал се почесто кај младите ја губи својата вредност. Романите, расказите и хуморетските на Тарапо за Петревски и Донев се безвременски доказ дека љубовта, добрината, успехот може да се преточи во убава поезија, која во секое време и на секое место е милем за душа. Во подготовка на 11-тата седница на Советот на Општина Кочани, закажана за в петок, утре ќе се одржи комисиска расправа по материјалите за седницата на Советот. Во подготовка на 11-тата седница на Советот на Општина Кочани, утре седници ќе одржат комисиите. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата има обемен дневен ред за разгледување, 17 точки. Од нив ќе биде разгледан извештајот за работењето на водовод Кочани за периодот од првите 9 месеци од оваа година со финансиски показатели, програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општината за наредната година и предлог програма за изградба на фекална и атмосферска канализација за општината за наредната година. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој ќе расправа по 10 точки на утрешната седница, меѓу кои и предлог програмата за изградба на систем за водоснабдување на подрачјето на општината Кочани за наредната година и програмата за јавно осветлување на општината за наредната година. На седницата ќе се даде и согласност на одлуката на Управниот одбор на Комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани за продажба на недвижен дел од градежен објект по пат на јавно надавање. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување ќе расправа по единствената точка од дневниот ред, а тоа е предлог решението за именување член на Управниот одбор во јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова од Кочани. И Комисијата за прекогранична соработка ќе расправа за избор на председател на Комисијата за прекогранична соработка. Изложба на карикатури од првата Делчевска меѓународна изложба по повод денот на мудрата слива. Изложбата ја отвори Миле Георгиевски, еден од организаторите. Изложба на карикатури од првата Делчевска меѓународна изложба по повод денот на модрата слива од синоќа е поместена во изложбениот салон 2 на Националната установа Центар за култура Белимугри во Кочани. Во присуство на голем број љубители на карикатурата и афоризмите, изложбата ја отвори Миле Георгиевски, еден од организаторите. Ми представува навистина посебна чест што еве карикатурите од нашиот фестивал Пијанец 2013 од Интернационалниот фестивал на афоризам и карикатура го почна и својот живот надвор од Делчев. На овој наш конкурс пристигна некаде околу 160 карикатури. Тука вие имате вечерва еден репрезентативен избор од 40 карикатури и би сакал да ви кажам да обрнете посебно внимание на карикатурите на карикатурата добитник на Гран Прито на фестивалот на нашиот познат карикатурист Блаже Докулески, кој има освоено преку 30 на меѓународни награди, еден од нашите најдобри карикатуристи. На отворањето на изложбата свој афоризми чита Ленче Стоименова и Јане Атанасов од Кочани, учесници на конкурсот за афоризам во Делчево. Вечерва во Центарот за култура во Кочани завршува ревијата на рускиот филм. Во изминатите денови беа прикажани 6 филмови од руска продукција. Во Центарот за култура Белимугри во Кочани вечерва се прикажува рускиот филм «Тигар» на режисерот Карен Шахназаров, со што завршува ревијата на рускиот филм. Во изминативе денови беа прикажани 6 филмови од руската продукција. Во городот ја могу либо трахти со Вадимом, либо пахати на мјаска комбинација. 6 филма беа прикажани, јас сум задоволен од посетата. Само за изнадување беше првиот ден што имавме една лоша посета, и неко останатите денове сум задоволен од посетеността. Нели, сепак мора да кажеме дека современата техника си го прави своето. Стоименов најавува и други проекции на филмови, бидејќи условите за прикажување на филмови во Центарот за култура се создадени на општо задоволство на гледачите.
Утре на градскиот стадион Никола Мантов ќе се одржи ревијален фудбалски натпревар кој го организира фудбалскиот клуб Осогово. И по завршувањето на надпреварите во третата македонска фудбалска лига Исток, фудбалскиот клуб Осогово и управата не мируваат. Утре на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани ќе се одржи ревијален фудбалски натпревар. Прва примарна цел ќе биде собирање на фудбалери од источниот регион на Република Македонија, значи веќе имаме контакти направено со фудбалери од Каменица, од Свети Николе, од Штип, од Пробиштип. Од тука ќе ги опфанеме сите подобри фудбалери кои што се во Кочанскиот регион, кои што настапуваат во локалните клубови и се надеваме дека со поголем избор на фудбалери кои што ќе настапат против фудбалскиот клуб, против екипата на фудбалскиот клуб Осогово, во еден надпревар без никакво оптеретување, мислам дека ќе го избереме најдоброто, со тоа што ќе се пружи шанса на сите поквалитетни фудбалери кои што имаат мотиви за напредок во кариерата, да преку фудбалскиот клуб Осогово да направат исчекор, а исто така со тоа и фудбалскиот клуб Осогово да добие на квалитет од тие млади фудбалери. Надпреварот започнува во 14 часот и 30 минути на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Шест винички екипи од Обштинската фудбалска лига викендов ги одиграа надпреварите од третото коло. Најавено е формирање на Обштински фудбалски сојуз со цел да се зајакне фудбалот во Обштината. По двете одиграни кола од Обштинската фудбалска лига на Виница, која ја сочинуваат шест екипи, најдобри резултати постигнаа фудбалерите на фудбалскиот клуб Биротерм од Лески. За наредниот викенд се закажани надпреварите од трето коло, во која се очекуваат неизвестни средби. Инаку во Обштинската лига во оваа сезона играат екипите на фудбалскиот клуб Рома од Виница, фудбалскиот клуб Лилјак од Истибања, Младост од село Трсино, Момин Преслап од село Блатец и фудбалскиот клуб Биротим од Лески. Обновувањето на Обштинската лига е со целосна подршка на локалната самоуправа и градоначалникот Емил Дончев и има за цел популаризација на неважната споредна работа на Советот, како и создавање нови фудбалски таленти во Обштината. Фудбалските работници од Виница најавуваат формирање на Обштински фудбалски сојуз, кој ќе работи на афирмирање на фудбалот. Се додека е дозволот временските услови да се изигра есенскиот дел, малку касна е мене ли со документација околе клубовето, така да вториот дел ќе почне пролетта. Од това лига секој ќе има нели правак, кој понатамо за повисоките лиги според прописите и статуто на Фудбалска федерација ќе си траже место у повисок ранг. Ово е за нашата општина прво вакво организирање. Постоеше Обштинска лига порано, али тоа беше у мал фудбал и организација на територија на општината. Клубовето се регистрирани сите, значи објавено у Макфудбол службено гласило. Прво што е направено, се направени шесте клуба кои се потребни според статуто на Фудбалска федерација. Во фаза е формирање на Обштински фудбалски сојуз и во текот на наредниот месец, најверојатно ќе следи изборно собрание, ќе си се изберат тела. Значи, после 94-та, Виница имаше Обштински сојуз до 2005-та, со статуто на Федерацијата, новиот статут, го загуби статусу како Обштински фудбалски сојуз и овие напори се на ентузијасти од Виница да се обнове фактички, да повторно да имаме наш Обштински фудбалски сојуз.
Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија Кочани. Довидување!